Паркот Шопен во Кисела вода, во кој клупите се направени како клавијатури, беше подиум каде напладне настапија повеќе помлади, но веќе докажани репродуктивни уметници пианисти. Според Дуња Иванова, која изведе дела од Јан Тирсен и Лудовико Инауди, концертите на отворено се одлична иницијатива за сограѓаните, макар за миг да заборават на секојдневието обременето од ширењето на коронавирусот. Сметам дека ова е шанса и за уметниците кои во моментов немаат никакви приходи, еве на некој начин колку толку да им се помогне, и од друга страна да се исполни еден медиумски простор со убава уметност. Според пианистката Емилија Попивода, која изведе преработки на повеќе македонски народни песни од композиторот Димитрије Бужаровски, овој вид настапи, кој град Скопје ги организира и пренесува преку неговата Facebook страница и YouTube канал, се можност да се представи работата на уметниците. Навистина е непредвидливо што понатаму ќе се случува, и во ова време ова е вистинското решение, значи виртуелни лайв концерти на уметниците. Арда Мустафа Оглу, кој изведе дела од Сати, Шопен, Прокофиев, Фазил и Сај, не ги криеше емоциите дека едва и чека да помине овој бран од пандемијата за да ги посети најблиските. Навистина се надевам дека што побрзо би завршило ова, да можеме сите да се вратиме со огромна љубов, да се видиме со сите најблиски. Во рамките на настапите од програмата Култура во време на корона, до вечерните часови во Кисела вода и Аеродром, настапи имаат и групите Силви Бенд, Плутос Даут и Саут Парк.